Во Македонија има интерес кај земјоделците да преминат од конвенционално во органско земјоделство. Во последниот период постојат се повеќе препарати кои можат да се користат во органското земјоделие, така што целата постапка е во голема мерка олеснета, велат од Федерацијата на производители на органски производи на Македонија. Значи некако едно време дека се употребуваа само препарати направени во домашни услови со, не знам, многу мала сигурност дали тоа сето тоа ќе действа врз производите. Еве сега се повеќе и повеќе на пазарот има производи кои се наменети за ѓубрење, исто така и за заштита, а и со вакви совети за поуспешно земјоделие, мислам дека стварно ќе дадеме потик на овие земјоделски производители кои сакаат да преминат на органското земјоделие, тоа да го направат. Меѓутоа, сега гледаме дека со правилна употреба на овие препарати за заштита и ѓубрење, со тек на времето, значи, самата цена на чинење на производот се намалува. Значи, со правилна употреба на овие, веќе цената на производство се намалува, а цената на продажба се зголемува. А искуствата од Грција за користење на биопрепаратите ги пренесоа експерти агрономика и овоштарите од Ресен. Ги советуваа како да ја намалат употребата на хемиските препарати. Заради со во Европа и кај нас, зголемено производството на хемиските, употребата на хемиските препарати, и тоа причини нормално и за организмот на човекот и за околината. И они кои сакат да направат извоз на готовиот производ од Македонија, ќе имаат проблем со употребата, прекомерната употреба на хемиски препарати. Значи, земјоделците треба да разберат дека и со употребата и на хемија и на биопрепаратите во комбинација може да се добие до подобро, да се постигне подобар производ и што ќе може да постигне подобра цена на пазарот. Значи, гледаме на терен дека земјоделците имаат голем проблем, неправилно ги користат препаратите, неправилно не го знаат патот правилно до, да ги уништат оние проблеми кои до сега се на терен. Тој вели дека земјоделците се заинтересирани за користење на овие препарати, но тоа не треба да биде само првите 2-3 години, туку долгорочно. За полесна достапност на овие препарати до земјоделците, фирмата BioAgroVeria од Битола ги увезува овие препарати од Грција. Фирмата се занимава со вршиме увоз на биопрепарати од Грција, и воедно даваме совети, стручни совети до земјоделците со цел да се исфрлат, да се исфрли потребата, да се сведе на минимум на хемиските препарати. И со таа цел и свикавме овој состанок, овој собир го направивме. Тука беше присутен председателот на органско производство, сертификаторот и професорите од Грција кои ги работат нашите програми. Ресен го одбравме ради што тука едрото на јаболкото и кога би излегли на терен нашите професори, најголемиот проблем го видоа баш точно во Ресен, доста стари насади, старо, некој застарен начин одгледување, прекумерно потреба на хемиски препарати. Органското земјоделско производство целосно го намалува влијанието на надворешните фактори врз човековата околина, преку непременување на ѓубрива, пестициди и средства за заштита на здравјето на животните добиени по хемиски пат. Наместо примената на вакви средства, органското земјоделско производство се подпира на природата и нејзините особености, возголемување на приносите и отпорноста кон болестите.